Гледате Дневник на Каден телевизија. И во ова издание ви ги донесуваме најновите информации од Вардарскот и Квешкиот регион. Гледајте не, започнуваме по кратките најави. Ослободителна пресуда за осомничените за убиството на Лазо Милошовски. Неизвестноста кај вработените во Фени присутна и денеска. Пред камера не сакаа да зборуваат, зад камера велат, се плашиме за работните места. Полицијата денеска заплени оружје, динамит и украдена техничка стока од домот на 46-годишниот кавадарченец П.С. После 10 години, денеска заврши судската сага на двајцата браќа обвинети во случајот Ореше. Судот во Велес ги ослободи од обвинение Ордан и Љупчо Георгиевски, кои беа обвинети дека извршиле нарачано убиство на 72-годишниот Лазо Милушевски од Велешко Ореше. Осумничените Ѓоре Петревски, Љупчо и Ордан Георгиевски во случајот платено убиство на Лазо Милушевски не се виновни. Ослободителна пресуда денеска изрече судскиот совет при основниот суд во Велес. Постапувајќи по препораките на апелација и по сослушување на сведоците и изведените докази, судот ги огласи дека не се виновни за она што им се судеше 10 години. Се ослободи и донесена пресуда каква што е оправдана да се донесе во оваков случај, бидејќи нема ниту еден доказ од кој што би произлегло да обвинетите го сториле кривичното дело што им се ставаше на товар. Нема ниту еден доказ да обвинетиот Ѓоре Петровски го нарачал убиството. Многу луѓе настрадаа во овој предмет, рече бранителот на браќата Ѓоргиевски. Тажно е што првиот заштитен сведок беше злоупотребен, но успеавме сето тоа да го докажеме. После ваква пресуда, ние веќе баравме. Сега исто бараме, како што се одважи обвинителството, да се одважи и сега да испита целокупното работење на Оделението за заштитени сведоци, одлуките на обвинителството од тоа време и едноставно да ја утврди вистината. Обвинителството за 5 минути можеше да го пронајде убиецот, ама не сакаше, не зема нас на душа, за да го покријат својот криминал, рече Ордан Ѓоргиевски. Докажавме дека не сме сторителите, а сега понатамо, кој ќе ме викнат, тим докажам и кој е убиецот. Убиецот си шеташе, обвинителството си го знае кој е. Синот на убиениот Лазо Милошевски пресудата не сакаше да ја коментира пред камера. Рече дека ништо не е готово, не кажувајќи дали со оваа изјава, алудира на жалба на пресудата. Инаку, убиството на Лазо Милошевски од Велешкото село Ореше се случи на 2 декември 2005 година. Оваа пресуда е петта поред. Гинеколозите Гашев и Тренчев седнаа на обвинителската клупа во основниот суд во Велес. Тие се осомничени за делото тешки дела против здравието на луѓето. Обвинителството и семејството на родилката Оливера Гинова Анева ги теретат за нестручно постапување при породување. Започна судењето на докторите Ристо Гашев и Аристотел Тринче во основниот суд во Велес. Тие се осумничени дека во случајот со родилката Оливера Анева постапиле нестручно при породувањето на 14 август 2015 година, кое се случило на гинеколошкото одделение во Велешката болница. Како можна причина за смртта на бебето, оштетените сметаат дека е нестручната постапка на докторите при самиот чин на породување. Откако пред судот осумничените се изјаснија дека не се чувствуваат виновни, започна сослушувањето на сведоците. Акушерката Убавка Стојковска пред судот зборуваше за подготвителниот период пред породувањето, отпочнување на чинот на породување, но и за самото породување. Немаше одговор на прашањето зошто се заглавило бебето и истото од утробата на мајката излегло влечено, со раце од страна на доктор Гашев. Но вроденчето, Стојковска кажа дека не заплакало и дека истото веднаш било предадено на сестра од детското оделение, а тука била и доктор-педијатар и анестезиолог.
Запрашана да кажа се што знае во врска со овој случај сестрата Славица Самракова, рече дека нема многу информации бидејќи таа не била присутна во родилната сала. Влегла само да праша кога ќе започнат кај другите пациентки претходно закажаните интервенции за царски рез. Но штом влегла во родилната сала, видела дека анестезиологот врши реанимација на што туку родено бебе и од неа било побарано да подаде една ампула адреналин. Потоа таа ја напуштила салата. Следното рочиште е закажано за 20 декември, кога пред судот треба свој исказ да дадат сестрата од детско одделение, докторот педијатар, но и матичната докторка Нанева. Неизвестноста на вработените во фени индустрија се уште трае. Што ќе се случува со комбинатот, од каде што екзистираат околу 850 вработени, се уште за нив е непознато. Отворената стечајна постапка е сосема спротивно од она што досега го добиваа како ветување од вице-премиерот Ангјушев и премиерот Заев. Неизвестноста на вработените во фени се уште трае. Што ќе се случува со комбинатот, од каде што екзистенцираат околу 850 вработени, се уште за нив е непознато. Отворената стечајна постапка е сосема спротивна од она што досега го добиваа како ветување од вице-премиерот Ангјушев и премиерот Заев. Денешните изјави на Заев и Ангјушев, кои исто така се во насока дека фени ќе продолжи да работи, пред камера работниците не ги коментираат. Посакуваат овој пат Заев и Ангјушев да се од нивната страна. Фен има перспективи и тоа не заради Заев, Кочо Ангјушев или не знам кој, заради тоа што цената на никелот расте. И тоа треба да им биде најсилната гаранција на работниците и на добавувачите дека им е еднина. Сакаме во законска процедура тоа да се заврши. Секако, претходниот собственик договорил купопродажба со бугарска фирма Еникот, но тоа не е доволно веројатно заради тоа што морат тие да ги сервисираат и доспеаните долгови. Како што додаде Заев, до 13 ноември Еникот треба да ги уплати парите врз основа на нивниот договор со банките и со другите добавувачи. Вице-премиерот Ангјушев пак вели дека е оптимист. Фени воопшто нема да дојде до затварање или ликвидација. Добрата информација е што цената на фероникелот во моментов е поволна и што постојат три заинтересирани групации кои сакаат да ја превземаат компанијата, при тоа да ги задржат вработените, додава Ангјушев. Состојбата во Фени е таква да таа сега во моментот е во рацете на судската власт. Значи, доверителите, банките, го искористија своето право и покренаа постапка за стечај, што не значи и запирање на работа на Фени и што не значи во секој случај негово затварање. Напротив, од она што ние го имаме како сознание, а интензивно ја пратиме состојбата заради тоа што, како што веќе реков, Фени од повеќе аспекти интересен за државата, а ние како влада секако мораме да се грижиме за тие аспекти, Фени ќе има брзо решение. Инаку денеска во Основниот суд во Велес беше стечајниот управник. Не даде изјава за новинарите, но нашите информации се дека тој во Велешкиот суд бил со цел да започне со подготвување на извештајот кој што е необходен за закажаното рочиште на 13-ти овој месец. Истовремено денеска преку соопштение, адвокатското друштво Апостолски, како правен застапник на BGRS компанијата која е малцински акционер на Кунику Ресурсис, информира дека е покрената кривична постапка против менеджментот на фабриката за феролегури. За поднесената кривична пријава пак преку соопштение се јави Нова Логистик до ЛК Вадарци. Во соопштението тие велат дека немаат никаква вмешаност во делата кои се објавуваат во наводната кривична пријава и ги повикуваат сите државни институции да го проверат работењето на Нова Логистик за да утврдат дека нема сторено ниту едно кривично дело за кое се пишува по порталите. Стои во демантото од Нова Логистик. Оружје како и разновидна стока открила полицијата денеска при претрес на домот и помошните простории на 46 годишниот БС од Кавадарци. Деталите во продолжение. При претрес во дом на Кавадарчанец денеска откриени и запленети се една пушка калибар 7,62 мм, 10 прачки динамит со тежина од околу 1,7 кг, 2 метри спорогоречки фитил, 97 парчиња муниција од различен калибар и 30 грама тревкаста материја марихуана во акција на единицата за недозволена трговија со оружје при МВР во координација со СВР Велес.
Како што информира Министерството за внатрешни работи, откриена е и разновидна стока, која веројатно потекнува од кривични дела кражба и тешка кражба. Од страна на СВР Велес, поради постоење сомнение за сторени кривични дела, до надлежното јавно обвинителство против БС, ќе биде поднесена кривична пријава за сторени кривични дела, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материјали, за тешка кражба и за неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Велешката полиција поднела кривична пријава против 62-годишната ВЈ од Кавадарци и 61-годишниот ТИ исто така од Кавадарци поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело помагање во врска со злоупотреба на службена положба и овластување, информираат од МВР. Против 62-годишна кавадарчанка, поради постоење основи за сомнение за сторено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување, и 61-годишен кавадарчанец, поради постоење сомнение за сторено кривично дело помагање во врска со злоупотреба на службена положба и овластување, СВР Велес поднесе кривична пријава. Како што информира СВР Велес, ВЈ во 2016 година, како директор на Обштинското основно училиште Страшо Пинџур од Кавадарци, во три наврати надвор од предвидените асортимани во јавната набавка, извршила набавка на разна стока од правно лице од Кавадарци во вредност од 11.027 денари и извршила плаќање за три доспеани фактури. Подоцна од ТИ таа набавила други три фактури со различен опис, но со иста вредност од 11.027 денари, кои што ги прифатила и извршила плаќање за дополнителните фактури. ТИ како управител на фирмата ТДТД Трајче Доел Кавадарци во 2017 година издал три дополнителни фактури за набавка на стока што не била воопшто подигната од училиштето и кои не биле согласно постапката за јавни набавки. Со ова пријавените го оштетиле буџетот на училиштето, односно буџетот на локалната самоуправа Кавадарци за 22.054 денари. Во сообраќајната несреќа која се случи утро во околу 9 часот на регионалниот пат Велес село Извор, повредени се три лица, информираат од СВР Велес. Колешката Валентина Михайловска со повеќе детали. Три лица се повредени во сообраќајна несреќа која се случила утро во околу 9 часот на регионалниот пат Велес, село Извор, информира секторот за внатрешни работи Велес. Незгодата се случила помеѓу патнички автомобил марка Fiat Punto со велешки регистерски ознаки, управувано од 33-годишниот ТМ и теренско моторно возило марка Mitsubishi со скопски регистерски ознаки, управувано од 59-годишниот МС. Повредените, возачот на патничкото возило и неговите сопатници ЗМ и 4-годишното дете, се пренесени во Обштата болница Велес, а поради карактерот на повредите, детето е пренесено во Ургентен центар Скопје. Увид на местото на настанот изврши екипа од СВР Велес. По повод двојниот јубилеј 70 години од формирањето на Сдруженијето на пензионери на Република Македонија и 60 години од Сдруженијето на пензионери во Велес, оваа организација организираше културен настан Пензионерите пеат, како и промоција на монографијата за постоењето на Сдруженијето. Како што истакна председателот на Сдруженијето Веле Алексовски, ќе бидат доделени благодарници на надворешните соработници. Најмногу се работуваме со хуманитарни и солидарни институции и организации, како што е Обштинската организација на Црвениот Крс, болницата, Обштината болница од Велес, Обштина Велес, Обштина Чашка, Обштина Градска, бидејќи таму тие пензионери, тие две обштини рурални, припаѓаат на нашето здружение на пензионери Велес. Посебно, ќе нагласам дека по ово двочасовно пеење, ќе одиме на заедничка забава во Розе сала, таму ќе се сретнеме сите, над 300 пензионери и
ќе прославиме двојниот јубилеј. И 70 години на Сојузот на Сдружение на пензионери на Македонија и 60 годишнината на нашето Сдружение. Во рамки на манифестацијата Кавадарачка културна есен, во Домот на културата во Кавадарци беше отворена ликовна изложба на уметникот Ангел Миов. Изложбата е во соработка со Дирекција за култура Скопје, која всушност е и носител на проектот Кич да, сте или не. Изложба на дела на ликовниот уметник Ангел Миов беше отворена во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци. Настанот е во рамки на традиционалната манифестација Кавадаречка културна есен, а со поддршка од општината. Кавадарци останува град богат со културни настани организирани од трите културни установи, рече директорот на културниот дом Владимир Темков. Миов е професор на факултетот за ликовни уметности во Скопје, роден е 1982 година во Гепгелија. Имал бројни самостојни и групни изложби како и учество на многу колонии и фестивали. Че цртањето акт, односно човечка фигура е основа за било која ликовна дисциплина подоцна. Значи кога ќе ставиме основата, таа може да се препознае во било која форма, дали е современа, дали е класична, во секој случај тоа што го предаваме е основа за се она што работат подоцна студентите. Изложбата е во соработка со Дирекцијата за култура Скопје, која всушност е и носител на проектот Кич да, сте или не. Директорот на дирекцијата Никола Глигоров го изрази задоволството што повторно е во Кавадарци како и пред 12 години, кога овој проект ги имаше своите почетоци токму во овој град. Морам да ви кажам, ако тогаш сметавме дека Кавадарци треба да биде еден од градовите во кој што тој проект ќе се шири и практично се реализира цело време во повеќе општини, во повеќе градови низ нашата држава, сега како доаѓаме во Кавадарци, ние доаѓаме на проверка. Во тие моменти, на почетокот, доаѓаме со идејата преку изложбите, преку делата на авторите кои што ги представувавме, да го поставиме ова прашање. Кич да или не, сте или не. За Кавадарци рече Глигоров дека е град кој се одликува со интензивен и квалитетен културен живот. Над 1 тон марихуана запленија вчера цариските службеници на граничниот премин Блацена влез во Република Македонија. Другата која досега е најголема количина запленета во еден случај е пронајдена во товарно моторно возило, возачот е во бегство. Како што информира Царинската управа, откако возилото на Царинската испостава Блаце било пријавено за започнување за транзитна постапка цариските службеници, според критериумите за анализа на ризик го известиле возачот дека ќе извршат детален преглед. По кратко време, царинскиот застапник го известил царинскиот службеник дека возачот се оддалечил од терминалот и заминал во непознат правец, оставајќи го возилото и стоката на граничниот премин. Според проценката на царинарниците, запленетата дрога, која била наменета за пазарот во Турција, би достигнала со вредност до 4 милиони евра. Вестите од Македонија во продолжение. Вкупно 103 приговори до Државната изборна комисија за вториот круг на локалните избори поднесоа Алијансата за албанците, БЕСА и Народното движење за Македонија. Од Алијансата за албанците и БЕСА се 86 за Чаир, за Струга, Алијансата за албанците поднесе 13, а 3 се од БЕСА за Тетово. НДМ поднесе 1 приговор за Чашка. Државната изборна комисија е должна во рок од 48 часа да донесе одлука по приговорите. Против одлуката на комисијата, подносителот на листата може да поднесе тужба до Управниот суд во рок од 24 часа од приемот на решението. Судот пак е должен да донесе одлука во рок од 48 часа по нејзиниот прием. Одлуките на Управниот суд се конечни. Советот на јавни обвинители ќе ги разгледува пријавите на кандидатите за нов државен јавен обвинител. На огласот се пријавени 23 кандидати за кои ќе се расправа на седница. Советот на јавни обвинители на барање на владата во рок од 15 дена од денот на приемот на барањето доставува образложено позитивно или негативно мислење во писмена форма
за сите пријавени кандидати на огласот што ги исполнуваат условите. Според законските процедури, потоа владата до собранието доставува предлог за именување на јавен обвинител од пријавените кандидати за кои Советот дал позитивна оценка. Доколку пак Советот не се изјасни, течат нови 15 дена, а доколку и тогаш нема мислење, тогаш се смета дека е позитивно. Огласот ќе биде повторен доколку Советот за ниту еден од кандидатите не даде позитивно мислење. Најмалку 9 лица загинаа, околу 100 се повредени при експлозија во електроцентрала во индиската сојузна држава Утар Прадеш, соопшти полицијата. Како причина за експлозијата се наведува притисок во една од цевките на електроцентралата која работи на јаглен. Вестите од светот во продолжение. Разрешениот каталонски премиер Карлес Пучдемон не се вратил во Барселона од Брисел, објави шпанскиот вестник Вангардија. Во Барселона пристигнале само поранешниот председател на Каталонскиот совет за внатрешни работи Јоаким Форн и поранешната советничка за труд, социјални работи и семејство Долорес Баша. Против Пучдемон и неговите соработници е покренато обвинение за поттикнување бунт, а секој од нив може да добие до 30 години затвор. Неодамна Пучдемон рече дека е подготвен да оди во затвор. Осум лица загинаа, 11 се повредени вчера попладне во Њујорк, откако камионет возеше со голема брзина по велосипедска патека на Менхетен. 29-годишниот возач беше застрелан од полицијата откако удри со камионетот во училишен автобус и излезе од него вооружен со воздушна пушка и пушка за пейнтбол. Две деца и двајца возрасни што биле во автобусот се повредени. Шефот на противпожарната служба соопшти дека од 11-те повредени, ниту еден не е во животна опасност. Мажот е идентификуван како Сайфуло Саипов од Узбекистан, кој во сад влегол во 2010 година. Камионетот што го возел бил со реклама на американската компанија Home Depot. Последен ваков терористички напад се случи на 22 мај, кога поранешен војник со полна брзина со автомобилот влете на плочникот на Times Square и уби една млада жена, а рани 22 лица. Американските власти соопштија дека нападот го сметаат за терористички. Висок полициски функционер за CNN изјавил дека во камионетот со која Саипов уби 8 лица била пронајдена порака напишана на англиски јазик во која се наведува дека нападот е извршен во име на Исламска држава. Денеска имавме претежно сончево и релативно студено време со слаб северен ветер. Дневната температура се движеше од 10 до 15 степени. Следува период на претежно сончево и студено време со ниски утрински температури, кои на повеќе места ќе се спуштат под нулата. В петок и за време на викендот ќе има известно зголемување на облачноста и постепен пораст на дневната температура. Ова е се за овој дневник. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно.